Dragi naši sledbenici i followersi na internet, vije što go sledite Presim TV, ovoj pat gostim vo našeto studio je profesorot Ljubčo Ristovski, so nego ke razgovarame na tema referendum. Na vistina može bi je kasno za vakvi debati, ova trebaše se slučiva godini i godini porano, no što je tuka je, igrata se igra. Мене сето оваа работа ми изгледа како во однос на референдумот и како е поставено прашањето, како да ве фрлат од авион со падобран и во случај да не ви се отвори главниот падобран, вие немате резерве. И така јавно се кажува, нема план Б. Тоа го кажуваат представниците на македонската влада, тоа го кажуваат странските представници, политичари. План Б, професоре, не постои. Во меѓународните односи или во секоја суверена држава такво нешто е речиси невозможно. Зошто е поставена вака таблата на која се игра сега овој шах со Македонија? Јас сум ја дефинирал како антологија на глупоста, која што трае упорно последниве 27 години, врзано нели за спорот со името со Република Грција. Нормално, едно мало систематизирање на почетокот би било добро како вовет. Знаете, сите предходни влади промашија во тој дел. Некои ради политички калкулации беа нетранспарентни во односот, прашањето го држаа во затворени кругови. Едноставно не се отвори, не е смислата на тајната дипломатија во тоа. Не се отвори барем во оној степен во кој што можеше јавноста да се води во процесот. Знаете, јавноста треба да имате за партнер во процесот, а не ви е соперник. Тие ради политичкото калкуланство ја чувствува јавноста како свој соперник. Се неки дали ќе добијат или не гласови избори и така натаму. Што е погрешен пристап во принцип, точно е дека има одредени точки и сегменти кои што треба да се држат нели заради исходите од таква една ситуација од очите на јавноста подалеку, но сепак во еден континуитет требаше јавноста да биде партнер во целиот процес и имаме доволно период, 27 години, да ставиме прст на чело и да се постигне еден вид на македонско национално единство по основно ова прашање, ако не и по одредени нели државни приоритети, други повеќе секако. Но ова беше едно клучно историско прашање од габарит за кое што нацијата ќе мораше да почувствува дека сме сите заедно во тоа. Знаете, референдумот 91 го почувствуваме како победа на нацијата, иако сите имаме кнедла во грло со вториот дел од референдумското прашање. Ми се чини таа глупост беше несигурност на јавна сцена. Ако влечеме паралела во оваа ситуација, јас подолго време наназад ги критикувам така наречените апизмен политики, кои што политичката наука, емпиријата, теоријата ги кажува дека се негативни, има страшно лоши консеквенции по нациите и по државите. Во клучни моменти вие не смеете да примените политика на претерана попустливост, на постојани одстапки. Вие оставате погрешен впечаток и јас постојано велам мислата на Черчил и ја кажувам дека вие го храните крокодилот, надевајќи се дека тој последен вас ќе ви изеде. И тоа во нашиот случај буквално и се случува. Ние правиме постојани отстапи, знаете, јас сега како проповедник во Словото, само една мала илустрација ќе дадам за да им стане попластично на луѓето. Ова е научен пример кој што е правен. Ставаат еден питон во стаклен аквариум како кафес и нормално го хранат низ еден отвор со ставорци, со глувци. Питомот е постелен на песок. И спие во моментот кога пуштаат еден ставорец и тој си од преплашен од питонот, не знае што да прави, почнува да го затрпува со песок питонот. И после саат, два напорна работа, го затрпува целосно питонот со песок и седнува се одмора, готово, јас ја завршив работата. Не знаејќи дека питонот само што ќе подигне глава, ќе го изеде. Значи, буквално нашава надворешна политика, не само во однос на спорот со Грција, но и во однос на спорот со Бугарија, е како питомот и глушецот. Значи, ние сега се надеваме дека сме ги затворили сите отворени прашања со Бугарија, а клучното не е затворено. Клучното е идејата за македонизам. Та не сгаснала во Отоманската империја, не сгаснала 100 години српска чизма не газела, нема да сгасне ни сега. Джабе гаат и илузии дека е подпишан договор со Бугарија. Кога ние се отворивме према Србија и Југославија? Од тој момент, кога Србија и Југославија ги рашири рацете и рече да, признаваме, вие сте македонци, македонска нација со посебен идентитет, со посебен јазик, обичаи, култура, традиции, историја, духовност и се. Тогаш ние со сето срце влеговме, нели во Југословенската федерација, дадовме 40.000 жртви во Втората светска војна и го заокружиме тој лидерски период со Асно. И ние сега
Сето тоа на некој начин го погазуваме. Знаете, вие ако чепкате во историските одлуки на Асном, ако чепкате во државотворноста на македонскиот народ во уставот. За жал тоа ако чепкате во до сега не го отвори јавно, барем од тие што нели го потпишаа договорот, не спомнале како ќе се делува, ќе се действува и ќе се менува преамбулата и кои се уставните амандмани. Јас постојано го говорам тоа од самиот почеток. Знаете, вие мора да градите искрен однос со јавноста ако сакате таа да ви биде партнер во процесот. Ако имате неискрен однос со јавноста, вие ќе почнете да ја месите како тесто. И ќе ги викате меѓународните представници да ви помогнаат, ќе вршите притисок врз јавноста, ќе се заканувате дека после тоа потоп и така натаму. Знаете, дури ни во животот, вие сте право на почетокот, рековте, план Б немаме и така натаму. Дури ни во животот не завршува се со смртта. Тоа е догма во христијанството. Значи, не може со ова да заврши се. Не е потоп. Значи, не смее да се плаши нацијата, не смее да се шира стравови и на тој начин да се издействува позитивен исход на референдумот. Тоа не е добар пристап и тоа кажува дека вие имате слабост на јавна сцена. Вие не сте сигурни за цензусот, не сте сигурни дека дури значително множество нели испод цензусот нема да добиете. Значи не сте сигурни дури ни во своите членови, говорам за СДСМ членството, дека тие ќе ве поддржат. Не сте сигурни во содржината на договорените амандмани. Јас упорно ја држам тезата колку сакаат нека зборуваат. Штом во спогодбата стои ин тото, во правната терминологија, ин тото значи во целост без исклучок. Значи до точка и запирка тоа што е договорено во пакет. И нема да не прават наивни дека ние не знаеме што е правна политичка или не знам каква терминологија. Ин тото подразбира дека тоа е веќе на маса утврдено, договорено до точка и запирка. Така. И еве ставете се вие, простете, само една секунда. Тие последици не е дебатирано. Ставете се вие во на страната на искусната грчка дипломатија, која што со години нели е градена, развивана и вложувано е многу во нејзе. Ставете се на нејзина страна. Нивен таргет беше уставот, така? И тие сега нормално е дека нема се задоволо со спогодбата. Таа со 61 квалификувано мнозинство доаѓа си оди. Тоа не е најмал проблем е спогодбата. Но внимавајте, тие таргети беше цело време уставот и тие нема да остават простор владата да спекулира со терминологијата во уставот. Тие мора да имаат капа над терминологијата во уставот од тука. На сцена ние имаме флагрантно мешање во внатрешните работи на суверена и самостојна држава. Може да се спроведе целосно или ќе има сериозни проблеми? Видете, јас ми се чини дека ќе... Ако помине. Газат на Минско поле. Значи, мојата проценка, јас не добив аргументиран одговор и се уште тврдам дека е политика на скриени намери на сцена на владата, не добив аргументиран одговор и демант на јавна сцена, дека тие има точна представа како ќе аменуваат преамбулата во уставот. Тие знаат точно, но во јавноста представата е дека само ќе се интервенира во делот на документи на Асном и повеќе друго ништо нема да се чепка, дека македонскиот народ ќе остане и дека таа градација ќе се задржи нели од уставните амандмански измени после рамковниот договор. Иако, за волја на вистината, јас ќе ви кажам дека во политичка терминологија нема државотворност на делови од други народи. Такво нешто не постои во политичка терминологија. Јас пред некое време на профил објавив сите можни светски дефиниции во политичката терминологија што се абсолвирани на основа на кој работат сите светски организации, Обединетите нации, Брисел, Европска комисија и така натаму, и концептот држава нација во Европа и овој другиот концепт политичка нација во Америка и во другите држави. Таква кованица делови од други народи да споделуваат државотворност со мнозинскиот народ. Во политичките науки јас не сум сретнал, оттока ние сме уникатен изолиран случај во светски рамки. И тоа во принцип ништо не кажува. Знаете, второто по ниво класификација е национални малцинства во политичката терминологија и тоа не е лоша квалификација. Таму имате две подкатегории, едната е значително национално малцинство и другата е визибл или видливо национално малцинство. Тоа се веројатно оние што се поблиску до етнички заедници, односно етнички групи. За моје изненадување, албанската заедница одбра да биде албанска етничка заедница. И тоа влезе така во уставот, како делови од други народи, тие не можат друга да бидат освен етничка заедница тука. Меѓународната пракса. Бегајќи од терминот значително национално малцинство, нормално јас не велам дека оваа држава е само наша и не велам дека ние треба да присвоиме само за себе. Не, но секој треба да го признае фактот дека македонскиот народ е мнозински народ на ова парче територија.
Од тука ние го имаме политичкиот суверенитет, ништо повеќе и ништо помалку од било кој друг кој што е роден на ова парче земја. Тоа значи дека мудроста наша не научила, нели, искуството, да ние го споделуваме тој суверенитет со сите што живеат тука, без да им ги скратиме и ограничиме нивните права, без да пројавиме етнофилетизам, како во случајот со Бугарија, каде се скратени правата на безброј национални малцинства, меѓу кои македонското значително малцинство во Бугарија. Исто така во Грција, каде што исто на сцена етнофилетизам. И сега, никој не е проблем од нив, ние сме проблем. И јас постојано тврдам дека Бугарија еден ден мора да стави прст на чело. Додека таа се двоуми во однос на идејата за македонизам и во однос на македонскиот народ и потеклото на македонскиот народ и јазик во Македонија, тука Србија ќе си ги продава незините прехранбени производи, тука Србија ќе си прави трговија со Македонија, ќе биде наш најсилен трговски партнер, тука културно ќе врши влијание во Македонија, нивните музички звезди ќе царуваат на овие пазари и уште повеќе ќе се одалечува внатрешниот порив на македонецот да живее, нели, по оној принцип на еквидистанца со сите соседи. Е, вака да поставим едно прашање. За британците кои сега преговараат еден тежок Брекзит со Европската Унија, велат подобро е никаков договор, отколку лош договор. Ние одбравме другата варијанта. Подобро е лош договор, отколку никаков договор. Дали овој лош договор, кој не е ни според меѓународните узанци склепан, е склепан од подвлијање на сериозен внатрешен притисок заради геополитичките игри кои во моментов се играат? И кои се клучните играчи според вас во ова игра? Видете, клучните играчи секој пат ке се појават кога ке видат слабост на една политичка гарнитура. Значи, ако тие видат дека некој однапред најавува дека треба да свитка кичма, дека треба да наведнеме глава, знаете, веќе најавувате извесен ниво на вазалски однос во однос на меѓународната заедница и во однос на соседите и во однос на ова клучно прашање. Од тука, природно е апетитите кај другиот да пораснат. Знаете, тоа се случува и во рингот. Ако боксерот малку се повлече и пројави слабост и страф на јавна цена, другиот напаѓа и рундата е завршена. Значи, така и во животот секаде. Стамени влади, значи стоици политичари, кои што држат до своето национално достоинство, ќе се борат докрај за својата кауза. И ова прашање не завршува со оваа генерација. Ова прашање ќе трае и ќе се разгорува по-жестоко, колку расте по-жестоко притисокот врз македонецот. Ние нема да ја дадеме идејата за македонизм. Нема да го прекинеме коренот од, нели, гениалноста на македонскиот идентитет од векови наназад. Значи, ние сме постоеле од древни времења, има научни извори. Јас сега на профил објавив пред некој ден вториот момент во договорот кој што е катастрофално лош. Само тоталитарни општества ставаат капа врз науката и ја ставаат во рамка да таа не може слободно да твори, да размислува, па и да конфронтира одредени ставови со официјалната политика и така натаму. Дозволувате практично со овој договор ние докажуваме дека сме на некој начин и сега, вештачка нација. Овој договор точно тоа го прави. Сега ние ја врамуваме науката и вие ќе мислите во рамките на ова. Може да се полемизирате вие дома, но за надвор никако. Тоа ни припаѓа само нам. И ако ова не е понижување за науката, значи зборувам за оној творечки интелектуален потенцијал кој што е лидерство во секое општество. Ние можеме што сакаме да говориме, но тоа го води општеството напред. Што мислите, какви последици да речеме, без разлика каков ќе биде исходот на референдумот, нели ќе оди се целата постапка во собрание, тоа е веќе јасно. Ако се прифати, ако се прифатат уставните амандмани, какви последици ќе донесе тоа за нашата македонска држава? Проценката по сите основи ми се чини дека и од инсајдерски информации од кај владата, дека цензусот е илузија да се постигне и тука можеме готово да бидеме сигурни. Прашањето е сега дали ќе превагне значителното мнозинство во оној прак испод цензусот. Проценките слободни, не можеме да застанеме научно задни, все дека некаде околу 600.000 би можеле да изнесат на референдумот. 300 и нешто илјади по... Тоа е испод 30% од, да речеме, целото граѓанство во Република Македонија, што е запишено на избирачкиот список. Во принцип, тоа е неверојатно низок прак. Се што испод 40% се смета за низок прак и нема
легитимитет за себе да гази едно вака крупно историско прашање од габарит понатаму во собранието. И сега, нормално е дека јавноста треба да биде подготвена во едно вакво сценарио, во еден ваков исход, да изврши сериозен притисок во владата и за едно 6 месеци од сега веќе да имаме воредни избори, владата да се повлече, да се подготват условите и да се црта нова политичка карта во Македонија. Чи стравови не сме да имаме, до крајот на годинава ќе има избори за Конгрес и Сенат во Америка. Тоа значи дека една цела гарнитура ќе отпадне од политичката сцена во тој процес. Знаете дека власта на Трамп и на Вашингтон ќе биде зајакната, зашто републиканците се очекува да добие значителна превласт на демократите. От тука Клинтоновите резидуи, меѓу кои што беше и Бели во Македонија и така натаму, некои други, ќе отпаднат од политичката сцена. Новата гарнитура веќе ќе има поинаква слика и поинаква перспектива. Вториот момент е што до година на пролет се изборите во Европскиот парламент. От тука Хан, Могерини и компанија нема што да бараат повеќе на политичката карта во Европа и сите нивни закани се беспредметни во оваа ситуација, поготово што се и навредливи. За мене лично, да речем, изјавата на Жбогар беше сериозно навредлива. Не можете вие да кажете јазикот на Блаже Коневски. Да, Блаже Коневски е македонскиот колос на 20-тиот век. Но тој јазик е и на Крсте Мисирков, тој јазик е и на Ѓорѓе Пулевски, тој јазик е и оној македонски лексикон од раниот 16-ти век, 1590 некоја година, печатен во Париз со оригинални македонски зборови кои што ние ги користиме денес. Какви се тие илузии дека тоа било Сталинова, Титовска, ваква, онаква творба и така натаму. И ние сега со договорот од Бугарија ќе им даваме простор да не влегуваат во историја, да не месат, да не вршат притисоци, да не оценува за влезот во Европска унија. Едноставно, точно сите знаеме дека под сериозен напад, фронтален, од соседите идејата за македонизам. Значи, едноставно, тие не сакат македонската нација да има политичко правен суверенитет на одредено парче земја во име на македонски народ, значи, буквално како македонски идентитет. И тука правете разлика. Постои сериозна опасност да македонски народ во уставот го сведат на македонци. Во политичката терминологија има сериозна разлика. Знаете, во класификацијата е затоа и објави политичкава терминологија. Ако македонски народ се сведе на македонци, албанци, турци, срби и така натаму, тоа значи стануваме на ниво на етничка заедница во Македонија. Дури не е ни мнозинска, не е ни значителна, не е ни видлива. Ако се изначувате со сите во однос на државност и во однос на суверенитетот, тоа подразбира дека ако албанците има своја држава во Албанија, ако србите има своја во Србија, ако турците има своја во Турција, ние остануваме на нивото на власите на ромите. Јас ова втор пат го говорам. Прашање е да, и власите го има сочувано својот идентитет, и тоа е добро во Македонија, и ромите исто така. Значи, сите го имаат идентитетот, јазикот и така натаму. Ако Заев ова го тврди за македонците дека го сочувале јазикот и идентитетот на ова ниво и со овој модел, а ја изгубиле делот од државноста која и припаѓа природно како македонски народ, впрочем, илинденскиот период, ние избоксувавме борбата за национална слобода на македонскиот народ, така? Во Втората светска војна со 40.000 жртви, македонскиот народ обезбеди своја собствена државност во рамките на Федерација, така? 91. македонскиот народ мудро донесе одлука и на референдум избоксуваме независност од Југославија. Албанските политички партии бойкотираат и не учествуваат во ниједен од трите процеси. А одеднаш сакаат сега да бидат, ама буквално егал-егал, за да утре ги, нели, осоколат своите екстремни амбиции и барања одредени структури, велам. Не велам генерално за албанското граѓанство. Дека нешто што е фрапантно за мене е и тоа што македонците немаат во овој, според овој договор, ни право на самоопределување, и тоа право им го одзема една друга држава, тоа е Грција, и тоа стои во договорот. Имаме право нов натре и за по дома. Значи во приватната сфера. А Грција нас ќе не вика граѓани на Република Северна Македонија, а дури нема да користи ни република, што значи нас ќе не посматра како територија северно од незината територија која се вика Македонија. Тоа е нешто што значи, да не, бидеме, не може да помине, значи, да не бидеме погрешно сватени, има неколку, да ги систематизираме работи, има неколку точки кои што треба за волја на вистината да се кажат. Значи, овој амерички модел на договор се обиделе на оној принцип Load Front да стават одредени извори од кои што ние може да влечеме вода и на наша воденица. Да речеме Nationality, Macedonia, по политичка терминологија на Колумбија, нели, енциклопедијата и така натаму.
тоа е припадност кон нација со цврсти јазични, идентитетски, културни, секакви врски, значи внатре, а второстепеното е државјанство. Новодаденава ситуација, значи таа предност се губи со 1.3.г. Значи оние деноминирале ова ситуација и момент и оттука ја одзеле предности и закачиле сидро придавката македонски со тоа што не може да се употреби на ниједна државна институција надвор и ја одземе на државноста, таа веќе нема државотворен капацитет. Уште пострашно објаснувањето на Пендаровски и Шекеринска дека придавката македонски била сваќена во етничка конотација и сега треба да ја одземеме етничноста и таа да биде, не знам, флоскула да стане. Не можете да ја одземете етничноста. Јас сум македонец по дедо ми, по прадедо ми, да, шест колена на назад го знам. Да. Моето семено стебло. И сега, внимавајте, тоа е по крв порот и по самосвет. Да. Значи, ДНК-то е наследено. Ние имаме крвен запис во нас. Како може да го избришете крвниот запис во нацијата? Не може едноставно. И Европа и нашите меѓународни пријатели, и Америка, треба да обстоиме во нашето убедување. Треба да градиме силна и моќна дипломатија. Треба да се вложи во таа дипломатија. Да едноставно ги убедуваме постепено дека јаболкото на раздорот ќе престане оној момент кога сите екстреми во соседството и дома ќе сватат дека македонскиот народ формирал своја држава. Доцна, кога, тогаш не е важно. Ние сме формирале и сме станале самостојни и независни во 91 година. Така сме формирале со Асном 44-та, сме станале независни 91-та, сме биле република уште на почетокот на овој век, на минатиот век. Значи, ние едноставно сме се бореле постојано за национална слобода и за своја собствена држава. Ние немаме друга држава. Македонскиот народ, единствена држава која има е овде. И не велиме дека е само наша. Видете големината и гениалноста на народот и на, нели, нормално се има заслуги сите, нели, политички гарнитури досега во еден дел. Ние сме успеале да излеземе без крв 91-а, 2001-а со мали жртви успеавме да го пребродиме тој момент. Ние ќе градиме концепт на граѓанска држава, но во организацијскиот момент, во суштината, на односите едни помеѓу други. Не можеме ние да го спориме. Знаете, ако некој се обидува да му биде само нему добро, не водејќи сметка за другиот, нели, па и нека му е лошо, се едно ми е, ние не можеме да градиме соживот. На таков град, наши не се гради соживот. Една ваша анализа, кратка. Која е по-лошата варијанта или која е по-добрата варијанта? Да успее процесот со усвојување на договорот и имплементација или да се отфрли? Значи, критична маса, која би го отфрлила? Видете, на основа на сите сега веќе можеме јасно да ги дефинираме политики на скриени намери на владата, нетранспарентниот однос во нели, врска со терминологијата која е употребена во амандманските измени на Уставот, кои што тие очекуваат дека ќе следат, ние може да дефинираме дека слободно граѓанството може да абстинира во недела. Некој го нарекува тоа бойкот, за мене е малко погруб збор, но и да бойкотира, се едно. Тоа не значи дека граѓанството нема став во однос на таа ситуација и дека нивното премалчување на настанот ќе биде одобрување да тие одат во институциите. Тоа ќе биде јасен сигнал дека не се задоволни од референдумското прашање, зашто е контрадикторно само по себе. Например, јас сум за членство во НАТО и во Европска унија, но сум против спогодбата со Грција на ваков начин каде што ми е погазено достоинството на еден непристоен прак. Јас лично се чувствувам дека сум навреден со овој договор. Зошто некој мене да ме врамува дека сме ние Словени, а науката одамна дефинирале дека потеклото на зборот Словени е од збор, латинскиот збор склавус, што значи роб, и оттука е обштествена стратификација, слој во обштеството. И тоа во науката е многу јасно, сите го знаат. Дури и историјата на македонскиот народ, 1969 Институт за национална историја, нашиот Скопје, во Скопје, нели, институт, тоа поглавје му го дава на КГБ-овец Хрват, професор, кој што ја вмесува во нашата историографија тезата дека зборот Словени се предпоставува дека потекнува од склавини, тоа се области и енклави каде живееле робовите, и тоа се одомаќило за тој робовски и варварски слој и така натаму. Тоа нема етничка конотација, нема позадина, и од тука не можете вие од обштествен слој да правите етникум. Етничкото е друго, по крв, по рот и по самосвет, тоа што татко ми, дедо ми, прадедо ми рекле дека сум, и тоа што сум го наследил како крвен запис во мене. И нормално по самосвет. Јас почитувам тие што се по крв и по род македонци, но одлучили да бидат бугари.
Секоја чест, тоа е нивна одлука. Можат тоа да го прават, како што и многу македонци во Грција одлучили да бидат грци. По самосвест. Значи, тоа е сосема дозволиво, не е тоа спорно. Секој нека си се изјасни така како што сака, но никој не смее да го ограничи моето право да бидам тоа што јас сакам и да живеам, творам, работам и да ги сочувам моите деца тука, на ова парче земја, да бидам дел од тој нели носител на државотворниот суверенитет на нели политичка нација на држава и така натаму. Знам дека ова е мојата татковина, ова е моето парче земја каде што тоа е единствена држава на македонскиот народ. Каде имаме ние на друго место држава? И ако ова не е доволна аргументација да речеме стоп, не е пропаднато све, има низа латерални решенија потоа, имаме countervail alliance принцип, модел, една нова влада, една нова политичка карта, ке ги тргне овие структури кои што ја хранат антологијата на глупоста премногу долго и ми се чини дека ние ќе отвориме едно ново поглавје. Лекциите мора да се научат од периодот досега, делбите во нацијата мора да престанат, че не можеме ние длабоко разединети внатре да избоксуваме максимум надвор. Значи тоа е основното правило и нацијата ќе мора да свати наследните избори дека тие што работат на постојани делби на нацијата на вакви на такви, овој договор сериозно ја подели нацијата. Сериозно изврши раздор, едно од најомразените работи на Господе сеење раздор помеѓу браќа. И ние тука мора да поработиме, да го менуваме мајндсетот, значи мора да внесуваме вредности, доблесност, интегритет на јавна сцена, мора да правиме морална хармонизација на законодавството, мора да избоксуваме промена за да едноставно преку промена на свеста и промена на односите внатре во македонската нација, тоа не значи дека ние ќе ги мразиме другите или ќе шириме омраза, не сме ние во крв етнофилетисти. Уште од време на Александар ние сме ги сакале сите и сме биле отворени за сите. Благодарам многу за оваа исцрпна анализа. Мислам дека заклучокот е очигледен. Македонија и македонскиот народ, македонската нација се наоѓа пред еден од најсериозните тестови, но и пораката дека историјата не признава точки, таа нема крајна дестинација, таа продолжува.